Прекрасни знаменитости, топол народ, прекрасен град. За помалку од 24 часа поминати во Штип, Микица Петрониевиќ од Србија задоволен го продолжува своето патување пеш кон манастирот Хиландар во Грција. Откако вчера беше пречекан од страна на хуманитарецот Александар Ѓоргиевски. Прошетаа на неколку локации во градот, се запозна со народот и традицијата на Штип и утринава го продолжи своето патување кон Грција. Па могу да кажем да е град прелеп, захвална сум мом пријател Александру што Можам да кажам дека градот е преубав. Благодарен сум на мојот пријател Александар што за ова кратко време го искористивме да видам баре дел од знаменитостите во Штип. Се она што го видов многу ми се допадна и се надевам дека во иднина ќе имам прилика да дојдам повторно и да поминам повеќе дена со овие прекрасни луѓе и овој прекрасен град. Сакам да и се заблагодарам и на противпожарната единица Штип, чија мајца ја добив како поклон и радосен сум што ја носам. Благодарен сум и на сите други пожарникари во Радовиш и Струмица, кои ќе ме примаат и ќе ми помогнат одејќи кон мојата идна дестинација, односно кон манастирот Хиландар во Грција. У понеделјак увече стижем на гранични прелаз Стари Дорјан. Пожарникарите од Штипно и Радовиш и Струмица продолжуваат со својата хумана мисија да му помогнат на Микица безбедно да стигне до македонско-грчката граница. Како што посочи Ѓоргиевски, со само еден повеќе организиран пречек и во Радовиш и во Струмица. Па прво и најбитно за мене се надевам дека према гостинот се покажавме како добри домакини. Второ, за мене е многу битно што моите колеги пожарникари од целиот регион Радовиш, па натаму Струмица, каде ќе транзитира човекот со еден збор, се ставија на располагање дека ќе биде пречекан, дека ќе има каде да биде сместен, дека ќе има каде да одмори. Човекот до македонска граница е обезбеден со се што му е потребно. Се надевам здрав, жив, ќе стаса на крајната дестинација и оваа хуманитарна акција која е голем подвиг од страна на овој голем човек, се надевам дека ќе заврши успешно. Микица на ова патување пеш тргна на 27 септември оваа година, на големиот празник Крстовден. Крајна дестинација е Грција. Патува веќе 24 дена низ Србија и Македонија, а целта е да се подигне свеста кај граѓаните за децата и лица со аутизам.